бренд на македонскиот пазар е присутна од 2011 година. Од самиот влез на пазарот па до денес, банката успеа да се пласира меѓу четирите најголеми банки во секторот и како еден од најпрепознатливите брендови во земјата. Препознаени сме по добрата услуга, насоченоста да одговориме на конкретните побарувања на клиентите, на вработените и на општеството во кое што делуваме, по грижата за животната средина, дигиталниот развој, креативната комуникација и поддршката на спортот, културата и уметноста, а секако и по слоганот „Важни се луѓето“. Како дел од тимот на Халкбанк работам од 2012 година и веќе речиси 5 години сум на позиција директор на Дирекција за корпоративни комуникации. Основните карактеристики кои што ги има оваа позиција би биле креативност, комуникација, координација, многу тимска работа, стратешко размислување, динамичност и адаптибилност, радозналост и понекогаш интуитивност. За развој и за напредок во кариерата важни се неколку услови. Секако дека е важно образованието, но би рекла дека поважна е желбата за постојано следење, учење и надоградување. Важна е средината и луѓето со кои што работиш, а особено енергијата, поддршката, довербата и знаењето кои што ги делиш со својот тим. Значајни се и довербата и интегритетот кои што ќе ги стекнеш во очите на менаџментот. Но како најпресудни би истакнала дека се личните карактеристики и пасијата која што имаш за работата што ја работиш. Според мене, секоја жена која што е исполнета на било кое поле е успешна жена. Таа е личност која што точно знае што сака и делува во насока истото да го достигне. Таа знае и да сподели во успесите кои што ги достигнува заедно со оние што ја поддржувале. Најважно, знае да биде задоволна и среќна од достигнатото.